Драги мои, добро вечер. Уште еднаш. Добре дојдовте. Вечерва емисијата е посветена на Скопје. Од време на време ги правам овие емисии, ги обмислувам и ги наоѓам архивските материјали каде што можам да стигнам. Има малку филозофија, има малку хронологија, има малку историја и малку повеќе емоција. Скопје е половина држава. Скопје е не место кое е единствено сите македонци поминале низ него. Ке минат цел живот и на некои места дури ова наше шака од парче земја нема да стигнеме сегде да отидеме и да видиме, ама Скопје не можеме да го пропуштиме. Скопје има многу бурна историја, ако ја земеме генерално. Но кога зборат за бурната историја на Скопје, тоа е толку години и векови растегната преку 2000 години, да мислам дури нема што да се посебно да се говори за тоа. Мислам не ја разбирам таа фасцинација, затоа што стварно нема што да се извади. Но што се случува со Скопје последните 100 години? Што се случува со Скопје од 1960 година па наваму? Тоа е, мислам, дека една невидена експлозија, еден страшен, ај како да го кажам, квантен скок. Најдобро би го рекол вака со некоја терминологија, да речем, научно да звучи. Толку брзо се одвиваат работите со Скопје, да едноставно се губи Zeitgeistot. Zeitgeist е суштина на времето. Суштина на времето е тоа да можеш да објасниш сега, во овој момент, каков е амбиентот, какво е чувството, какво е дишењето, движењето, трендот на градот, кои се неговите места, кои се неговите не места, кои се неговите култни. Ја работам неколку години на еден проект наречен Шармот на Скопје 1960-2020. И оваа емисија е посветена исто на тоа. Оваа недела ќе реализираме три емисии по овој повод. Од архивите успеавме од прашините да ископаме една серија која многумина ја има заборавено, се има пред неколку децении, се има емитувано. Малце еден дух кој некако го изгубивме последниве години, го имаше тоа, а тоа е духот на, кој ќе го речат, урбано живење. Не би го нарекол тоа. Скопје нити е град, нити е село. Скопје е нешто помеѓу. Нити е, како да кажам, некаков град со уметничка душа, нити е краен пропалитет. Се има и се нема. И тоа му дава една чудна специфика, затоа што Скопје еволуираше пребългу, не еволуираше природно, не израсна да ги одлежи природните болести на современата метропола. Скопје беше принудено да порасне нагло и пребрзо. Може би Скопје да не се случеше скопскиот земјотрес, малку поинаку ќе се развиваше и визуелно, и ментално. Многу наши познати, близки у бившата држава, која веќе не постои, градови поинаку се развива. Белград остана отворен град и ги спои сите можни села од околу, ама за тоа плати превисока цена во секој смисла, и позитивна, но повеќе во негативна. Сепак се држи на една многу висока класа. Љубљана и Загреб па држаа еден затворен тип. Љубљана и ден денеска има изброј на жители колку што имаше и пред 30-40 години.
Скопје не се знае колку жители има. Скопје сакаше да се надпреварува, не знам, ми се чини повеќе со Солун. Но Солун се разви со еден многу поголем концепт. Солун, иако делува толку огромен, Солун има многу повеќе душа затоа што не се дозволи многу повеќе жители. Многу би намислат дека Солун има повеќе жители од Скопје. Не е точно. Скопје дури официјално има повеќе жители од Скопје, од Солун, но Скопје има далеку повеќе жители затоа што имплементираше нешто што природно не му припаѓа на она што е урбана средина. И затоа велам да не се случеше, ова се спекулации, да не се случеше земјотресот, Скопје може би ке се развиеше како една Љубљана. Ке ги зачуваше сите оние историски, битни, убави елементи кои ке му дадеа некако. Скопје насилно порасна, многу брзо, немаше избор. Скопје беше срушено, катастрофа. Ја градеше Јапонец, кој нема допирна врска со духот на живеењето. Не дека он беше лош, едноставно нема му дадовме и он го направи тоа што го направи. Колку е тоа добро или лошо, тоа нема оваа. Се ова што е родено пред 60-тите, после 60-тите, што го фалоспево, не знам, градскиот зид, трговскиот центар, сево ова урбано како се направи или не се направи, еве чисто да ви кажам дека комплексот банки, она што го гледате една зграда, требаше да бидат 8 згради. И тоа да биде во комплекс на еден бизнис центар, кој самиот можеше градот да го воздигне нешто друго. Но и тоа не го направивме. Градскиот трговски центар требаше да се протега уште барем 30-40 метри натаму. Тој зелен кров, она парче, требаше да биде далеку, далеку, одамна надминато и веќе сосема друго. Концептот беше горе да бидат тераси со музика, летни тераси, летно кино и така натаму. Сето тоа се изгуби. Во оние, и тоа мислам дека го криминалот на оние што најмногу го бранеа, чистата форма негова, оставајки такви објекти да пропаѓат. Но не сум тука сега за да тераме политика, Скопје си има добри и лоши страни, имало добра намера. Еве, например, денес како го погледнеме, музеот на град Скопје, како се инкорпорираше со Diamond Mall, тоа е феноменално. Како старото да се зачува и тоа што останало, како споменикот на Скопје, а инкорпорирано во најмодерното, што е многу, многу нормално. Поголеми градови срамнуваа тоа со земја, а нам не ни остана, бидејќи се она што ни вредеше го изгубивме или во земјотресот, или па во трката по профит да се изгради, го срушивме. Еве, искрено да ви кажам, има еден ситен објект кој го изгубивме и кој не можам да го најдам, а го барам. Тоа е, например, објектот кој беше клучен со децении во градот, од емотивна страна, се наоѓаше на плоштадот на град Скопје и тоа беше еден столб кружен, негде близко кај што беше Кенан. И Кенан требаше да остане, не требаше да биде кондураджија таму, ама требаше да биде некаков, како да ви кажам, се прави некоја естетска символика за такво нешто, може би, што ја знам. Иначе, човек од теснав од добро си доби, кај што си доби и така натаму, и така натаму, но беа битни тие елементи да се зачуваат од некој друг аспект. Ајде, може би и Кенан претерувам, во моментов малку импровизирам, но столбот, тој столб беше за лепење плакати, бетонски столб кружен, тој сигурно од пред војната датираше. И на него се ставаа плакати, концерти, гранки, што се дава во кино, филмови, кино програма до оние нели објави за жална вест, разни прогласи и сето тоа. Зошто беше тој столб битен? Тој столб беше битен затоа што тоа беше место и епицентар
каде што најмногу паровите договараа состанок. Кај ќе се најдеме? На плоштат кај столбот. Енормна количина на емоции носи тоа место во смисла на љубови кои се родиле, љубови кои се изгубиле, пријателства кои се создале, трајни врски. Затоа велам, еден таков објект ќе беше слава на едни внуци и правнуци. Тука баба ми и дедо ми се запознале, прв пат се бакнале, тука се фатиле за рака. Бидејќи плоштадот беше место за корзо, тоа беше главното корзо. Предходно беше таму кај Кеј, тоа зборам скоро за време на Втората светска војна, па на плоштадот, потоа беше пред Ванила, па од пред Ванила отиде едно корзо се направи или собиралеште, тоа беше пред Бонијани, пред Грчка амбасада пирамида, денеска е Силбо. Тука нема правила, нема зошто и како и тоа некој насила да го прави. За жал, Скопјаните бараат такви места. Ако отидете во Охрид, Широк, Сокак, па дури и некои помали места ни Скопје кои имаат таа една главна пешачка улица, таа е феноменална работа. Ке излезат во седум, ке шетаат нагоре-надоле, ке седнат некое кафе, ако седнат, ке се ишмека, здраво, кај си, ово, она. И тоа е феноменална за една синергија да се спојат, за да се запознаат, за зачувување на духот. Затоа корзото е многу, многу битно. Луѓе, препозитивна, но и претрагична е оваа работа. Ја за овие две години, колку ја терам оваа работа, молев еден куп луѓе, се мислам дали и да ги спомнам, не за да ги критикувам или во негативен контекст, луѓето се преосетливи денеска, но знаете што, жал ми е да не ги спомнам тие луѓе. Но они одбрале така и тоа е нивно право. Јас сум во градов, во неговиот дух, во неговото живење уште од раните 80-ти. Пуштање музика. Тоа ми беше, бев музичар и бев диджокеј. Од аспект на градот, некои други работи, која бев помлад, многу мултитаскинг правев. И првите ноќни забави како диджокеј, ја памтам диджеј Мице кога пушташе во Мусандра, бев во диската. Ја го памтам диското Хотел Панорама, феноменално, како Saturday Night Live беше подиумот стаклен со светла. Јас ја памтам Скала со жива свирка, каде што Лева Патика, поточно Пу свиреа. Памтам иде во Турист, во Клуб 23. Ке се чудите, кој е тоа Клуб 23? Тоа е Хотел Бристол. Хотел Бристол кој во центар на град се распаѓа. Онака како и во Охрид што се распаѓа Хотел Палас, затоа што ние имаме транзиција, ние сме со комунистички менталитет кој глумиме капиталисти, а тоа значи грабање, лапање, криминал и попрво ќе уништиме одошто да направиме нешто. Среќа, други луѓе поинаку размислуваат. И велам, тоа се култни места. Тоа се култни места кои можат да дадат многу и ќе дадат многу. Многумина сега се прашуваат што е битно со тие места. Тие места е битно заради боемштината. Поети, музичари, писатели, сликари, уметници, таму се сретнувавме. Потоа огниште кога почнаа ноќните забави. Диската завршуваа 10, 11, дома, нема, спиење, какво, скитање, полиција. Додека да отидеш дома, 10 пати лична карта ти бара. Такво беше времето. За жал, ја никогаш не се помирив со тоа, ако ќе реча такво беше времето, но кој беше храбар, јадеше ќотек. Кој не, си ќутеше и се трпеше. А ние сме нација на
Mirkovci, Trpevci, Mirki, Trajki i tako natamo. Ne sme nije. Makedonija nikogaš nema da... I ovaj grad nema da ima revolucija. Ako ima tifko, nego duvanje. To je može biti dobro, a može biti lošo. Zato imam i dobri raboti, zato imam i loši raboti. I jele velam, to je stolb koji stoješe do prvoto popravanje na popločuvanje na ploštadot, Risto Penov. Normalno, koga se raščistuvaše, neli, na Kenan mu dado nov dućan, se preseli, stolbot se trgna. Kaj otide, ja stvarno ne znam. Za žal, prethodni od gradonačelnik koji je apsolutno samo beše pozer deka ima nešto dopirna točka so gradov, gi vrati betonskite stolbovi. 70-te godini Skopje vo toj modernizam koga veće se oformi gradski trgovski centar, gradski odzid, beše na meta na lepači na plakati. Se poveće nastani, se poveće filmovi, se poveće nekoj dogodoštini, se lepeše kaj se stigne po stakla i tako natamo. I napravija ti betonski stolbovi, dole široka podloga, pa se diga vaka i tu kao dvete strane se lepeja plakati. Tolku beja grdi, tolku beja neupotrebljivi, tolku beja nepraktični, da gradot sam koji gi postavi, gi povleće posle nekoliko godini. Kako jednostavno ruglo. A zgora smetaše na pešacite, velosipedistite i tako natavno. Prethodni od gradonačelnik gi vrati nazad, deme kart forma i crta nešto. Mislim, no sense koga nema estetika i koncept koji se sledi, se nasleduva i vrvni estetik gi nadgraduva. No, dobro, nekoj pameten utreke se seti, pak so kranot, ke gi trgne na otpad i tako natavno. Zato što Skopje ima se poveće, i funkcioniranje to na protokot je mnogo pobiten. Skopje gi gubi korzata, bideki korzata ne beja samo za mladi. Korzata beja i po starite iskača, site, da se vidat među sebe i mlado i staro. Sega, na primjer, sobiranje to kaj piramida, vanila, kaj bonijani, kaj silbo, je isključivo na mladite. I nikoj ne smije da se buni. Za žal, drugive mesta, jedan Ohrid, jedna Bitola, cel grad iskača. Site i najstarite imat, kaj da prošeta. Ulica Makedonije je nevozmožno takvo nešto da ima, zato što je isečena so obraćajnici. Odavna se obiduvav da vlijam, da se naprad ubavi, estetizirani, golemi, podzemni, premini kako što ga ima Belgrad. No, verojatno od strav zato što primitivizmo, na primjer, vo Nasalba aerodrom, kaj što ima podzemen premin, to beše mesto za kriminal i za uriniranje. I jednostavno ne funkcionira. Do den danas postoji to. Pa proba so na dvoznici, ni to. Skopjanec saka da se ucapa u kal do kolena, zato što Skopjanec nije urban čovjek, Skopjanec je dojden od negde kada što jednostavno urban način na življenje mu je nepoznat i mu treba mnogo vreme i generaciji da se navikne deka djubreto nese frlo od prozor, deka i taka natamo. No i sami te Skopjani, pa neli, i tije što vi kad stari Skopjani koji ništa ne se podobri od dojdencite, lošite navike mnogo polesno gi prezemat i se proširuva to do što dobrite navike. Ako zemete jedna partizanska ili aerodrom, luge to poprvo pretrčuvat preko onije, ona zelenilo ke se umaca tu kalu capat, odo što da prošete 20 metri poveće da otide do pešačke od premen. Potrebni se mnogo kazni, no i potrebno je vreme. Treta, četvrta generacija ke se naučime. Za žal, Skopje ima takvi likovi. Ja mnogo se prašuvav od kogo da ja baram hronologijata. Danilo Kocevski,
Бог да го прости, беше еден и единствен. И он правеше феномен. Ја не можам да се изначудам. Ја имав едно интервју со него. Абе, тоа е таква енциклопедија, такви феноменални работи. И мислам дека секој град во држава заслужува да има еден таков Данило Коцевски. Ја би сакал со сите нив интервју да прави. Да памти кои фамилии биле битни во 20-ти, 30-ти, во 19-ти век. Што се случувало, кои кафеани, какви настани. Данило Коцевски ми објаснува за некаква си случка. Замислете, градов бил потресен 50-ти години. Љубовна, голема љубовна трагедија се има случено. Негде кај тука на улица Македонија, кај турист, млада девојка седи, доаѓа низиниот дечко, за да ја фасцинира. Она седи на маса со другарка, дали кафе пиеле или што уопште. Овој доаѓа, мислам, толку е бизарно, човече, ова е за на филм, ама Данило Коцевски, не можам ни текстот да го најдам. И сакам ова да го испрем, да го кажам и после да ви ја дадам поентата за неспомнувањето на ликовите. Ликот, среќа што не ги знам и имињата, сигурно би ме потресло, би видел сигурно и на гробишта да ги најдам. Вади нож и да го збрца на маса пред девојката. Тоа е време кога немаш концепт што е фрајлок, нема коли, нема пари, нема парфеми, нема добра облека, нема нешто и сега да е фасцинира, вади нож и го збрцува на масата пред неа. Трагедијата е што тоа е голем нож, пробива масата или помеѓу даските и се збрцува во ногата на девојката. Во златното време, нормално, нема лекови, нема се, во болница она добива сепса, дури и со ампутација не успеваат да ја спасат. Цел град толку го погодува, тоа била убава девојка. Дечкото не, мислам, ја убил не сакајки, он ја бил заљубен, они се сакаат. Цел град бил потресен. Цел град плачал. Да ви подсетам на малата Вања, колку се испотресовме. Ние по генги имаме, дури не знаеме ни самите зошто така реагиравме, си мислиме, знаеме. Затоа што ние сме натопани по ДНК на некакво колективно паметење на такви непотребни трагедии. Иако Вања е чист криминал за електрична столица, мене ако ме прашаш, но зборам за ова. И сега, убави и неубави сеќавања. Луѓе мои, ја може би ќе поживеам уште 5, 10, 15 години. Ќе починам. Никој, ама никој нема да се сеќава на мене. Дури, еве, моите деца, после 10-15 години, веќе тоа ќе исплива во некаков заборав, на некоја литургија, на некој помен, внуците некоја слика ќе остане и толку е од вас. За 50 години како да не сте постоел? Кого памтите вие од пред 50 години? Дури и личности кои оставиле некаква трага или биле популарни, или музичари, или што ти ја знам, не ги памтите. Шпато, ако се спомне во некоја посебна, бил великан над се. Што ми е проблемот? Проблемот е што има луѓе за кои оставиле трага во овој период кога Скопје грабеше, се учеше, сакаше да стане модни ревии, дискотеки. Луѓето кои правеа такви експерименти, се обидуваа таков некаков джет сет или лоу сет, а андерграунд сцена или што ти ја знам да направат нешто, не ќе да дојде да збори за животот. Значи, му се јавувам и му викам. Последна шанса и мене и тебе да ја раскажеш твојата приказна, ништо не ме интересира.
како почна, што се случуваше. Нема да остане никаква трага. Внуците твои ништо нема да знаат за тебе. Чат пат. И мене ми е тоа малку, како да ви кажам, и тажно, и празно, и... И ја затоа сакам да ги направам тие интервјуа со некои луѓе, да ми раскажат како живееле, што запамтиле од Скопје, каде била нивната клупа на првиот бакнеш, првиот љубе, првото брцање на рака под блуза. Првото да, првото не, првото место за водење љубов. На кој дочек се сеќава, дали тоа било во Континентал или било во Гранд Хотел? Дали било на плоштад? Што во паркот? Каде во паркот? Ние имавме во парк една феноменална градба, која веќе две децени, ма која три, со последен пат ја бев во таа, пиев пиво со моето друштво, изедо 10 кебапи, тоа е Кермес. И нормално таму свиреа Тезга, Лепи Сол. Нормално, Владко секогаш го интересирале, нели, и да заработи нешто, така да, нели, па паузи да порачаме пиво. Гужва, место не можеш да најдеш. Пиво ладно, научна фантастика. Ама концепте, тој до ден денес ке живееше и ке твореше и ке создаваше. Арно, ама тој што го откупи, сакаше да прави хотели, 5 спрата, 3 спрата, наместо да ја задржи суштината. Езерце или некогаш два јелена, е него карши сител и тоа остана никаква една руина и никаков предприемачки дух да се издигне на тоа. Нема ни концепт. Ја сакам и тие приказни. Ја имам јадено тамо, ја имам седено тамо. Дури со моите деца, значи негдека пред 2000-та година, паметам, феноменална кујна, одлична атмосфера, тука шатки, гуски во тоа малото езерце. А паметам од другата страна дека имаше и првиот Луна парк. Лјуљашките, тоа е минимален беше и така натаму. И ова се само ситници. Секоја населба имало своје некое место пред Семкарницата, пред содаджијата или како да клакер сода некој го вика, оние лимунади со сода, знаеш, оние шишиња превртени. Тоа беа местата каде што се седеше или пред трафиката каде што се купуваа цигари на парче, се читаше весник или ротороманите, Лун и Краљица поночи. Значи, тоа се елементи. И тоа има луѓе кои ги собирале, кои ги знаат. Има луѓе кои... првата сина ноќ. Дали знаете дека Феријалниот сојуз во 70-тите организираше сина ноќ? Што беше тоа? Сега ќе ви изведам од памет. Појма нема. Треба некого да донесам. Наоѓам човек кој треба да го... Немај. Океј. Не доаѓе. Таа приказна нема да биде раскажена. Никој нема да памти. Јас се обидов, леле колку молев. Се сеќавам, една од најдобрите работи, ја како гурман, ми беше ванила. Ванила беше споена со житолукс и беше фабриката во Карпош 4. Рецептите, најоригинални рецепти имаше и во цела Македонија во производство за неколку производи, кој ќе беше добро како традиција да останат. Една Виена си има таа виенска торта. Naked balls. Чоколадно тесто, малку мармеладче, чоколадо од озгоре и толку. И овде имаше марципани, овде имаше кремчиња во чаша. Оригинални. Имаше свој собствен пијалок, ванила кола. Тие рецепти негде се изгубени. Негде... Најдов еден технолог ми се јави во емисија. Молим те да се видиме, да ти направам интервју, дур си жив и здрав, остави телефон. И така, исчезна свет, тоа испари. И ќе останат нераскажени, незапамтени
првата диско приватно кој се прави, првата модна ревија во Скопје, човекот едноставно нема. Првата фабрика приватна за облека, на пример Васе Лонза ми беше комшија, го утепав од молење. Тој не живее тука. Абе, викам, само приказната твоја нема. Не, неќе да чуе. Едноставно, затрупува све, трага да не остане зад него. Мене ми е жал. Ја не сакам така. А има писатели, има музичари. Има такви музичари кои веќе си замина, кои не оставија трага затоа што во тоа време, нели, ние бевме газени од Белград и не можеше ништо да просперира. Македонската радиотелевизија беше командувана од пар, да речам добро, талентирани шлагераши кои одредуваа кој може да пее, кој не може да пее. Се фаворизираше само еден бенд, тоа беше Лепи Сол, друго не можеше да просперира. Дури со 103-ка нешто малце подкренав. Не раскажани приказни. Интервјуата во 103-ка никаде ги нема. Интервју... Ја барем мојве останаа на YouTube. Еден ден ке ме нема, мојата оставштина со монолозите ќе имаат и внуци и правнуци, нешто ќе оставам. Некаков мал, минимален епитав. Може би на гроб ќе ставам едно мало екранче во кое во луп ќе се вртат сите мои епизоди и сите мои глупости, добри, лоши, ужасни, прекрасни. Затоа што ја верувам во Бога и верувам во вечен живот, но верувам дека треба да се остави некаква приказна. Каков и да сум, ја сум остаел една мала ситна трага за градот. И таа е добра да се знае. Не заради мене, не заради моите деца, заради градот. Дека овој град е составен од луѓе. Шалабајзери како мене, но и поети, уметници, вредни луѓе, научници, што сакате, спортисти, you name it, you got it. Или не мора све да биде за 13 ноемвриска награда. Можеме да збориме за угостители, можеме да збориме за семкари, можеме да збориме за кебапчилници, култни места, луѓе култни. Сетете се, ке ви текне на некоја личност. Никој више нема да ја памти. Сликите ваши. Е, златно време поурно беше. Не беше поарно. Туку стари сте, и тоа е жал за тоа време. Бидејќи, колку и да било лошо времето, кога си млад, се ти е убаво. Кога си заљубен, абе, не знам, у било каква средина да си. Затоа овој концепт на оваа моја, ми се чини дека никогаш нема да ја завршам, а ја работам, вредно ја работам, собирам многу материјали и видео, и фотоматериали. Што ќе бидат текстовите, не знам. Знаете, на крај ќе оставам, може би некој ќе ја доврши. Ја не знам дали ќе успеам, бидејќи мене се уште не ми е јасен концептот. Само едно одлучив, дека мене не ми треба некој одману, научник, не дека би ги одбегнал далеко од тоа, туку луѓе на раб на небитното да раскажуваат за Скопје. Еден обичен гледач да ми раскажува што памти. И не само што памти, како било. Не е ни важно дали е точно. Важно е да ги пренеси емоциите. Еј, лошо беше тоа, ова добро беше. Знаете ли кој е најпосетениот, најмасовен настан во Скопје? Сега ќе се прашате, и стварно, што беше тоа? И па ќе ви кажам. Тоа беше концертот на Лепа Брена на Сајмиште, дочекот на штафетата, бдење. Па некој си 200.000 луѓе. Што внатре во салите, што надвор, што од околината. Невозможно. Кога ја не успеав ни да влезам во тоа, не беше само Лепа Брена, тоа беше воопшто настан. Која година, и тоа треба да се подсетам. Луѓе мои, среќа, неколку луѓе направиле серии историски, дури и со помош на Совет за радиодифузија. Така што ја најдобро е тука негде да завршам. Едната серија е досие Скопје,
Дарко, режисерот и на трето полувреме, контроверзниот филм, не контроверзен за нас, за Абдалива од околу, направи феноменална серија, едно од најдобрите. Но има една серија која многу малку се врти, која сега после овој мој вовет ќе ида две епизоди и овој мој вовет ќе биде за сите вас, се вика 091. Исто така некој во тој модерен видео динамичен pulp fiction стил со модерна монтажа, не она сувопарно како што го праеше македонската радиотелевизија. Ја само ве молам, не ги фрлајте вашите стари слики, вашите стари филмчиња, вашите стари видеа, нешто на VHS ли ово, она, ваму, таму. Префрлете тоа дигитално. Испратете ми го. Ја имам страна на Facebook, на YouTube, на Rumble, што се вика Шармот на Скопје или Дискретниот шарм на Скопје, и пратете ми ги. Наместо да ги фрлите у канта, ќе ги објавам. Ако ми дадете податок, окей. Ако не, ќе биде само една ознака од времето. Колку фотографии сум нашол од мајка ми, од татко ми, најдов една фотографија, драга другарка, ама тоа е дух на време, 50 години. Нека оваа фотографија биде за секогаш во нашите срца како сеќавање на нашето другарство. Која е? Што е? Ке се запамти во вечноста. Ја немам една архива заради да оставам секој оној што доаѓа во овој град, што наследува, дека градов не е ѓубре, дека градов не е хаос, дека градов почива на живи луѓе, со срце и душа. И тие највише што ги мрзете оставале. А секој што имал емоција, што се насмел, што се расплакал овде, натопил, оставил трага, таа трага не може да се избрише. Затоа Скопје и кога е најзагаден, ние не бегаме од него. Викаме, неаме каде. Имаме. Сите имаме. Сите можеме. Ама лепи. Затоа што го осеќаме ова тло, ја осеќаме таа вибрација. Ако кашламе од градов, еден ден ќе се надмине. За 100-200 години градов ќе се еволуира во нешто, може би по-чисто. Може би ќе се распадне. Не знам. Но моја должност е како новинар, и тоа го сакам до крај на животот. Затоа интервјуата која ги правам, ги почнувам. Што праеше ти како млад? Ако не е барем посветена на градот, но барем да се подсетам што ти си правил во градов. Роден си во Охрид, окей. Што праеше во Скопје кога дојде? Или што памтиш од Скопје? Ако не, кажи ми за Охрид. Еве за Охрид ќе правиме емисија. Тоа се хронологи. Поутре некој која ќе прави како што ја се обидувам да направам за град Скопје, некој ќе го користи тој материјал па за историјата на другите места. Луѓе, ќе бидеме заборавени, ќе исчезнеме, ни лик, ни име, ништо нема да ни се памти. Затоа е оваа шанса во ова дигитално време да оставиме трага. Затоа ви велам и ве охрабрувам. Одиме со две епизоди од 091 и тоа е тоа. Погледнете ги и ќе ви стане јасно. Може би ќе ве потикне што треба. А мене лесно можете да ме исконтактирате, мейлови, месенџери и така натаму, па да придонесете со некаков материјал. Не трчајте, не треба одма. Оваа работа се работи многу бавно, без многу трчање. Ова е нешто што е како собирање камчиња на плажа, кога бараш, ама некој е убаво, нешто што онака, еј, ова е тоа. Скопје е како плажа, со многу камчиња. Ма не сите се убави.
Не сите се да ги ставиш и да ги изложиш. Браво, па кајте вие, па цела недела не сме се виделе, па не ли не е ферски? Ви благодарам што ја одбравте оваа емисија како ваш ТВ избор, иако кога подобро ќе размислам или ќе се впрегнам во размислување, сите идеи и прилози во оваа епизода, а бога ми го сите останати, се направени од она што вие го зборувавте или вие го премочувавте, па како и да ви се чини сега, вие сте вистинските водители на оваа емисија, па сега вие како сакате. Ама затоа јас од оваа позиција во која што сум, значи пред вас, имам можност да не ви ја кажам темата на епизодата денес, да ви организирам квиси, да ви испрашувам, да се влечкам, да подголтнувам. Нели Агата Кристи тврди дека таинствеността и мистериите никогаш не губат на актуелност и кои доведуваат нели до разни заблуди, забуни, недоразбирања, но денес не сме тука поради тоа. Ако сите уметности се засновани на присуство на човекот, тогаш модата не е една од нив доколку не понуди некакво значење, но нели модата во Скопје е темата на оваа емисија и предпоставувам дека знаевте, модата е вашата омилена тема, веројатно и мојата омилена тема, и модата како доручек, ручек и вечер. Па ве замолувам или да ве замолам нели да останете мирни покрај малите екрани, бидејќи кога оваа емисија ќе се дефинира како модерна или не, ќе ни бидат потребни очевидци. Екипата на 091 ја следеше и модната сцена во Скопје последните години и ние со задоволство би ви ја раскажале приказната за појавувањето на младата генерација модни креатори во Скопје, модните куќи со собствени колекции и заштитни лица, како и модните магазини кои сето тоа го следеа. И иако некои од нив веќе одамна не постојат, модните трендови во телевизиската индустрија налагаат единствено платена рекламна кампања. Ете, затоа не можеме. Има една заблуда дека Скопјани, како помодари се облекуваат само и единствено за некој да ги види. Каде и да одите по Балканов и не само тука и не само таму, секаде каде што има висока свест за модата, за нејзината примена, за трендовите, за промените, секаде луѓето со својата облека се изразуваат, се опишуваат, се играат со неа, се довикуваат, се смеат, се караат и се сакаат. Еве како е ставот во однос на тоа дали Скопјани се баш такви, облекувачи за туѓи очи. Нормално дека се облекуваат за туѓи очи, затоа што никој не се облекува за себе. Пред се облекуваат за туѓи очи, да. Не можеш да се облечеш, да кажеме, по последна мода и така како ти што сакаш и да си седиш дома сам и да си најубав у твоја соба или најубав у твој лифт. Да, дефинитивно. Дефинитивно за туѓи очи. Сите ние сакаме да му се допаднеме некому, а не на самите себе. Сите си се сакаме себе толку колку што се сакаме, тоа е тоа. Скопјанки најчесто се облекуваат за туѓи очи. Еве машките ќе ги исклучиме во таа категорија, мада се повеќе во последно време јас гледам машки кои што се помодари тотално. Во мое време, да речеме. Кога јас бев малку помлада, кога јас бев тинејџер, немаше машките не внимаваа толку на стилот на облекување, не знам, и да изгледаат поинаку, поугаво во очите на другите луѓе. Машките во главно си гледаа за себе и
и така. Женските биле тие кои што внимавале од секогаш на тоа како ќе се облечат, зошто ќе се облечат, дали е ова мода, дали не е, дали соодветствува бојата со, не знам, бојата на очите, бојата на косата, сега има прамени или најразлични бои. Жените страшно многу ја пратат модата, а мажите, морам да кажам дека со еден мал грст за ова исклучоци уопште не ја пратат. Сепак мислам дека ние скопјаните се става можеби и себе си во таа категорија, не знам, мада не тврдам. Како и дел од луѓето на во Македонија и на Балканот пошироко се облекуваат во главно за туги очи, што не важи, што не е никакво правило за земјите во Европа. Скопјани дефинитивно се облекуваат за туги очи. И тоа се гледа по тоа како изгледаат. Па мислам дека во принцип се облекуваат не само Скопјани, туку дека и во полно градови луѓето се облекуваат за туги очи. Секогаш може да се препознае оддалеку личноста која се облекува за себе си. Таа изгледа и личи само на себе. Сите останати личат на сите други. Нанапред кој ќе се облече нешто, ќе се размисли овај дали таа попоследна мода и дали таму кој ќе се отиде во шемата, нели, меѓу кафетите, ќе биде забележано тоа парче гардероба што е облечено, нели? А во Скопје важи едно правило, да се биде добро облечен и другите да забележат дека си добро облечен. Тоа е прво модно правило во Скопје или скопско правило, ако сакаш. Скопјани се оние кои се облекуваат за себе, мислам, барем јас ги познавам како такви. Па нормално, секој се облака, не за да се види огледало, тоа би било, значи, некој тип самозаљубен. Секој се облака за некој да го види. Сега, кој е проекцијата на човекот, што сакат другите да го видат. Е, моја проекција, например, не е баш ваква, али денес не знам што ми е. Може утре боле ќе се облечам. Кога зборуваме или слушаме за модата, секогаш помислуваме на нешто што може да се облече. Никогаш на нешто што можеме да го ставиме на маса, да го испиеме или изедеме. Сепак постои мода и во автомобилската индустрија, трендови во исхраната, електрониката и друго. Најчесто под мода Скопје подразбира аутфит. Модата во Скопје е социјална појава, но таа е социјална појава секаде. Правењето облека настанало како потреба, а човекот денес е вешт поради неопходност и дури потоа уметник по вкус. Сепак, накупување не наведува дури и повеќе од потребата, добриот дизајн и идеалното решение, поради кои нештата стануваат функционални. Добрата идеја во модата е во познавањето граници, диктирањето трендови, действувањето на емоциите и решавањето на практичните проблеми. Сепак, од оние кои во Скопје се занимаваат со модата, дознаваме дека во овој град добрата идеја најтешко се продава. Што се однесува до модата, трендовите, списанијата и она на што не учеа и советуваа нашите стилисти и креатори, јас сум ти, ако слободно и описно можам да се изразам во врска со мене, еден од оние ученици на странски јазик, кои што секогаш бегаат од часови и кои што ги знаат само наједноставните изрази. Но еве еден човек кој што ја следи модата пред и зад камерите, ни се смешка од билбордите и од насловните страници и кој што слободно и комотно и со најголемо искуство може да ни каже колку сето тоа влијае на модата во Скопје. Групата на испитаници вели дека невозможно, на моменти е невозможно да се реализираат сите тие работи кои што ги нудат медиумите и кои што ги нудат модните куќи. Прво, од финансиска причина, а второ, велат дека и не се тоа што се кажува и што се покажува и по списанија и по телевизија, пак го има во овој град. Во секој случај, Скопје како град е центар на модата сега за сега. Тука се сите модни креатори, тука се сите модни збирнувања, без разлика на тоа какви се, дали се добри или не. И тука се сите медиуми кои што всушност ја лансираат модата и трендот кој што владе во оваа држава. Потоа Скопје е многу поголем пазар, каде што има поголема понуда за разлика од другите градови. Мислам дека ми треба малку повеќе време и можност да прочетам и да испитам отколку да зборувам вака на помет. Група која што внимава најмногу на таа улична мода или на тој тренд на улица, сметам дека се тинеџерите, средношколците во најголем случај, останатите повеќе и помалку.
помеѓу луѓето влада е мислење дека Скопјани и не се толку многу средени и дека се неуредни. Мојот личен впечаток е дека Скопјани се многу посредени или подотерени, ако може да кажеме, во однос на граѓаните од другите светски градови. Како пример би ја дала ја и Германија. Во Скопје може многу почесто да се најдат жени и мажи кои што имаат средена фризура, кои што имаат жените средени ногти, кои што внимаваат на килажата и така натаму, за разлика од некој град, пример во Германија. Скопјани повеќе или помалку се материалисти. Во овој период мислам дека се одушевени од оно што е надворешното, од оно што може да се види. Некои луѓе велат дека Скопјани имаат комплекс на пониска вредност, некои па велат обратно. Меѓутоа, обседнатоста со мода според мене доаѓа од тоа што модата и претењето на трендот на личности ја возможува да биде прифатена во групата, групата на која што и припаѓа, и на групата на која што би сакала да и припадне. Во Скопје мислам дека има 2 до 3 различни групи на луѓе кои што имаат различен начин на облекување. Еве, би ги спомнала, да речем, она група шемаджи, што се нарекуваат луѓето од денс сцената и уште некои. Меѓутоа, за Скопје е интересно и за Скопјани што тие се големи конформисти. Значи, доколку припаѓаш ти на таа група, ти мора да изгледаш како сите тие членови на таа група. Значи, она што фали на Скопјани е тој личен печат. Се следат трендовите, меѓутоа сите се исти. Тука нема никаква шареноликост, нема ништо. Пример, сигурно се сеќаваат, гледачите ќе се сеќаваат на оној розов бран, што го нарекувам јас, што го зафати Скопје пред 2-3 години. Розово или лако га се носеш. Тоа беше се едно, те исто. Значи, секој како ќе се снајде. Од широки налани жирадо шешири до дзвонарки, нью вей фризури, техно маички и обетки во носови. Накратко, модата во Скопје. Модерен град за модерни типови. Прогресот во оваа сфера е брз и непредвидлив. А незиното минато? Е, тоа е веќе друга приказна. Приказната за историјата на модата во Скопје е она со што овој прилог се занимава. Многу долго време сум директно вклучена во модата. За жал или сега. Јас имам долго паметање, само да кажам. Навистина, затоа што модата ја чувствувам како дел од мене од најмалите нос. И паметам уште од мало девојченце кога поминува младите девојки покрај мојата улица и ги приметував што носат. Потоа почнувајќи сама да се облекувам, нели? И дел од младештвото и така. Би било убаво кога би можела да кажам дека има некаква хронологија, некаква надградба во она што е модната свест овде. Меѓутоа, за жал има многу осцилации во однош на кога се зборува за модата овде. Имавме периодот кога јас почнував да работам и кога ги работевме модните реви и мислевме, имавме модни куки. Па креаторите кои што одеа во Париз ни носеа од виденото па интерпретација овде и ние мислевме дека е супер, дека е супер модерно и така. Меѓутоа, драшта беше во тоа кога мислам дека имаше многу повеќе автентичност во облекувањето на улица. Што е многу парадоксално, сега кога земјата се отвори и кога можеме да донесеме се од секаде, се случува сосема спротивното, сите изгледаат исто. Сега е тоа, нормално, пара многу подолга анализа. Во времето кога не имаше многу што да се избере, секогаш се приметуваше некој кога ќе дојде од Италија, ќе донесе одредени фармерки, или кога, не дај Боже, да донесе 501 од Америка, автентични, мислам, тоа беше навистина настан. Многу интересно да во овој момент сега, кога мојата керка е тинеджер,
Изгледа автентично на времето кога како што изгледав јас на незини години. Многу парадоксално, ја изживува мојата младост. Во нашето време не беше така, затоа што нели секоја младост носеше нешто ново. Се до крајот на 80-тите, 90-тите го донесоа минимализмот и тука како да беше веќе крајот на се ново во модата. Денеска нели со неопанкот, со неогранџот, сето тоа како е некаква нова интерпретација за некакви нови потреби на, на денешното време. Меѓутоа, сето тоа е веќе видено. За човек кој што ги живеал тие работи, навистина не останува некаков голем предизвик во однос на изгледот, што ново сега би можел да проба и да посака да носи. Скопје никако и сите градски луѓе по собствена иницијатива си одбрале одредени теми, предмети, изговори, муабети, луѓе, настани, видно превозни средства и спортови кои што нифим се модерни и ги интересираат или им импонираат. Во Скопје луѓето се преправаат дека работат, а останатите се преправаат дека им плаќаат. Сарказмот и празните муабети се само уште едни од услугите кои што ги нуди овој град. И уште нешто што Скопјани си го издизајнираа потполно сами, а тоа е говорот. Лила, колку ми е незгодно, не знам од каде излезе овој јазик, вака виштачки во Скопје. Лила, цојца. Покрај други работи што се модерни во Скопје, мислам дека дефинитивно има и една мода на зборување, што за мене не е нормално, бидејќи имаме еден јазик кој што е релативно млад. Прво имаме јазик кој што не е признаен во светот и уште не признаен и не прифатен од другите, ние го расипуваме. Значи, покрај на реформа која што е воведена некаде, мислам, во 50-тите, кога е стандардизиран јазикот, нели е како таков, во кој што јасно се покажува дека вокалите, односно фонетскиот дел, нели треба да е ваков или онаков, во последно време таа фонетска конструкција кај нас не се запазува. Така имаме, ке одиме во кина, не знам, музда и слично. Да, постои назално зборување во нелике одредени личности, кое што не е толку страшно, колку што мислам дека е ова страшно, кога, нели, кина, кога не знаеш дали те канат во кино да одиш или во кина. Потоа музда, збор кој што првично не е наш, имаме може би, иако не е наш, го модификуваат како музда. Храна што е во тренд. Дефинитивно е макробиотичката храна и храната што јас ја нарекувам храна за птици. Поради сите оние, нели, сојни зрнца, не знам, зрнца од овес, па јачмен, па исушени житарици. Потоа сите оние вегетаријански сендвичи кои што најднаш изникнаа во градот и луѓето ги прифатија не затоа што им се допаѓаат толку, колку затоа што тоа е, нели, ин. Машката мода во градот е нешто што не би рекол дека постои. Постои еден тренд во кој што мажите дефинитивно почнаат да се средуваат повеќе од порано. Значи не се како порано облечени во било што, туку сепак внимаваат што ќе облечат, каде и кога, нели? А кога би зборувале за мода, мислам дека немаме некаква силна понуда на машка мода. Сепак е позанемарена од женската. Имате понуда огромна на женска облека и многу помала на машка. Од типот што многу пати не можеш да најдеш нешто што треба да облечеш или што сакаш да облечеш, па мораш да го набавуваш од странство, од некаде. Модата, ако зборуваме за модата во права смисла на збор, значи за облекувањето, во Скопје има, пак ќе се навратам, но на унифицираност на облекување. Значи, секогаш се оди на една боја или на две бои кои што се модерни и таа се носи или се фура. Друга мода во Скопје е дефинитивно посетување на
места од типот фитнес, сите наеднаш почнаат да внимаваат на своето здравје, нели, и на изгледот, телото. Но ете, модерно е луѓето практикуваат. Модата го представува своето време и тој факт ја зголемува нејзината вредност на пазарот. Модата е всушност тема што на секој начин треба да се трудиме да ја избегнуваме во друштво, бидејќи никогаш нема да се согласиме со соговорникот за тоа што е модерно, а што не. Во секој случај јас мислам дека е модерно тоа што ни се допаѓа. Модата е во аутфитот, во она што го правиме, она што го зборуваме, она какви сме и какви сакаме да бидеме. Модата е тема која не трпи ниту еден атрибут освен дека модата од секогаш била модерна. Меѓу нештата и луѓето кои се издвојуваат со посебност, Скопјаните издвојуваат одредени градски фаци, магазини или модни куќи или јавни личности од Скопје кои што влијаат на модата во градот или евентуално за нејзини преносители. Модата секаде ја создаваат модните креатори и оние што ги викаме ние, барем ово што е родине, трендсетери, така. Некои посебни создавачи од висок ранг кај нас на мода, нели? Не. Мислам дека во Скопје модата ја создаваат обичните луѓе. Мислам дека модата ја диктираат пред се телевизијата, видео спотовите, да рече, музички спотови, модни списанија, модни реви. Каде купаш и тоа е мода исто. Не е само што се купува и како се купа, туку каде. Пак се носат звонарки, после ќе се носат тесни пантолани, пак се враќа филмот, да речеме, на оние шалвари, пантолани, пак преклопени са која нешто, она романтичарскиот, нели, тренд кога беше. Исто останува збор за слушање музика, исто останува збор за искачање, за кафани, исто останува збор за автомобили, исто останува збор за мобилни телефони, зашто тоа се мода. Јас мислам дека во градов изникна многу повеќе модни креатори од што се оно што креираат може и да се облече. Модата во Скопје е всушност модата, италијанската мода. И целата таа мешавина на наши македонски скупски модни креатори и она се што го гледаме по списанијана и по телевизијне и фешн телевизион, нели што сите залепени вака до екраните го следат, прави таква една мешаница што мода скупска нема. Модата во градот, за жал, ја создаваат луѓето кои што со торбите да поминуваат царината, нели знаеме како. И велам за жал затоа што многу малку од тие луѓе имало е предходно некаква подлога во однос на модата. И без разлика дали ја сакам оваа сезона да носам розево или да носам сино, ако оваа година тој некој решил дека ќе се носи црвено, ќе морам да носам црвено, друг избори немам. Кај нас доаѓа италијанската мода, меѓутоа со еден посреден пат преку Турција. За среќа имаме и луѓе кои што почнуваат да работат нешто, меѓутоа многу малку од нив прават па автентична мода. Многу повеќе прават, дали, пак кажам, реплика на репликаната на реплицираното. Иако за среќа многу поквалитетно е сето тоа и попристапно. Мислам дека како што има Бербер Вивијана на тоа како да се носат скопските дечки и да им понуди на скопските цури, ако можам да кажам, што да носат, тоа е дефинитивно бутик од форум, уште на времето кога се ногеше во Мавровка, па потоа нели тука на кај Путник, ако можам да кажам, или на Рекорд. Ако сакаш да бидеш негде нешто, треба да имаш гардероба од форум. Во, може? Во принцип, модата во Скопје мислам дека создаваат луѓето и често пати сум размислувала точно кои. Едно време мислам дека оние што имаат пари го прават тоа, меѓутоа оние што немаат пари исто така одлично се облекуваат, така што тоа е малце парадоксално и се случува веројатно само во Скопје. Инаку, сепак, модата ја носат на некој начин, односно ја диктираат поголемите бутици, односно не елитни бутици, каде што има главно гардероба од Италија. Не знам кој ја создава модата кај нас, но тоа сигурно не се модните креатори од Македонија. Тоа се неколку луѓе кои што имаат храброст да се облечат онака како што виделе, да речеме, на некоја модна на писта, на телевизија и така натаму. И знаат тоа да го направат и она и безнезна работа да облечат, изгледа на нив штосно, изгледа, мислам, интересно. Модата во Скопје веќе подолго време доаѓа
шверцерите кои што ја носат од Турција. Турција е создава модата во Скопје. Во принцип, модата во Скопје мислам дека носат бутиците. И тоа, оние бутици кои имаат највисоки цени. Сепак има некои исклучоци, имаме некои наши креатори кои што прават колекции и кои што ги носат единствено моделите или личности кои што се до нив блиски и кои што сета таа гардероба ја взимаат за спозорај. Мојата у градот, а градот е на планетава Земја, значи сите сме у комуникација, гледаме телевизија и како ќе видиме, така се облакаме. Еве, например, ја. Гледам многу воени филмови, воено се облакам. Во главно телевизијата е таа која што не води. Прва лига, еве, например, од германците се, инсистирам, многу сакам дивна униформа. Таа маскирната прска наша, значи мене ми е естетски дотерена до перфекција. И се, ако има некој конекшн да ми даје на такво делце да стегнам, лудница. Во Скопје е модерно да си рейвер, дринкер, денсер, шейкер и сенаер. Во Скопје се модерни приватни продукции со звучни имиња на видеокартички, спотови на кои играат група мали девојчиња, најчесто синемаскоп формат. Во Скопје се прават албански и македонска верзија на рекламните спотови. Во Скопје е хит да јадеш паста, канелони, фунги и њоки, да пиеш минерална вода со цевка, да слушаш джез, рок, хип-хоп, а да не поштуеш опера и балет. Во Скопје се носат карнери, апостолки, клучеви околу врат, тексас, танга, тантела. Во Скопје е на цена бронзен тен. Скопјанки носат перики, уметоци и додатоци. Во Скопје се возат ролери, се купуваат монистри, транспарентни предмети, се пијат витамини и се гледаат рекламни блокови на сателитска. Се вратија во мода и очилата за сонце ала Джеки Кенеди или Јованка Брос. Скопјанки упорно купуваат спортска опрема, а никогаш не тренираат. Скопјани навиваат за своите колумнисти, а го читаат Пауло Куелјо. Скопјанки сакаат хартиени кеси во супермаркети. Скопје сака мегалајти, ситилајти и билборди. На цена се кафани со бафчи, големи паркинзи, снабдени продавници и парфимерии. Скопјани почитуваат гужви, всушност уживаат во нив. Во Скопје е модерно да работиш прекувремено, а апсолутен хит е тоа да не ти се плати. Во Скопје се модерни дигитални апарати, DVD, DVX и Surround. За Скопје се ин, сите места со разладен уред. Скопје има оригинални имиња на своите свратувалишта. Скопје сака пејачи, уметници, актери. Скопје до лудило обожава фестивали. Скопје е секогаш супер за Скопјани. За Скопје пишували и песни. Скопјанки учат шпански, грчки и јапонски, а не го познават ни собствениот јазик. Во Скопје дури и Скопје се вика Скупја. Ете така стојат работите со овој град, само кратко време после официјалниот влез во 21. век. Останете скупски. На човек понекогаш и не му се доволни 30 минути за да каже нешто, понекогаш и 10 се премногу. Во оваа емисија 30 минути се покажа басен. Ама мене нонстоп нешто ме притиска. Или оние пред мене, или оние што доаѓаат после. Сепак јас со сета сила се обидувам да ви опишам нешто, да ве разонодам, да ве информирам. И ако од ништо од тоа не направив, и ако ништо од тоа не направив, и ако до сега не ме сасакавте, ќе се заинатам и едва и ќе се согласам да се тргнам од вашите мали екрани. All my price on real estate.